Ti ležiš, a nadvor snegulki te vrnat i sono ti ide so čekorna srna. Prikaznava moja poslušaja ti, a potem oči sklopi. Nani, nani, spi. Nadvor caruvаше зимата. Дебел снег напаѓал насекаде. Гранките на дрвјата се накитиле со бели снегулки како најубава новогодишна елка. Тишина е. Мечокот медокрадач одамна се затвори во една пештера и веќе го сонуваше својот 11-ти сон. Внатре му беше топло и удобно. А еден ден во шумата со дивки чекори стапна пролета. Зеленокоса убавица со пријатен здив. Сонцето радосно намигнуваше. Од планината весело загрготија поточиња. Првото кокиче срамежливо дзирна од земјата. Мечокот медокрадач се разбуди, го турна каменот од влезот на пештерата и излезе надвор. Беше многу гладен. Почна да талка низ шумата. На едно ниско стебло виде пукнатина. Шумски пчели зуеа внатре. Овде има мед, си рече Медо. Се облизна и ја протна раката внатре. Што ми можат пчелите, си мислеше, тие мали инсекти со нежни крилца. Но пчелите не се предаваа лесно. Во огромен рој излетаа и го нападнаа дрскиот крадец. Почнаа болно да го касаат. Кутриот Медо не знаеше каде му е главата. Избега брзо колку што го носеа нозете. Целиот беше потечен и болно јачеше. Во себе се колнеше. Никогаш веќе не ќе јадам мед. Тој е толку горчлив. Никогаш веќе. И го одржи ветувањето. А сите шумски животни се чудеа како и зошто се преобрази големиот и страшен Медо медокрадач да стана кроток и скромен Медо крушкојан.